Dobar den, dragi učenici. Ja sam nastavnik Ratko Krškov, pri osnovnom učilištu Dame Brojo, selo Kukriš, opština Stromica. Danas ke zborovome za skok budalečina i skok visočina atletske discipline koje spadaju u domenu atletike. Скок далечно од место. Скок далечно од место е директно поврзан со експлозивната сила на нозите. Се изведува со одрас на двете нози, со учество на цело тело, скокот се мери од линијата за одрас до најзадниот дел од телото при доскок. Скок од место далечно се состои од три фази. Замова со раците назад, одрас со нозите и доскок. На тото се обележува линија која ќе представува линија за одрас со нозите. Одрасот треба да биде направен пред обележаната линија. Во спротивно ќе се смета за престап, односно скокот ќе биде поништен. Техника. За издувување на скокачка техника, потребно е стапалата на нозите да се постават паралелно, стапалата се малко расширени, а тежината на телото е на предните делови од стапалото. При скокот во далечина од место, залето се зема со замов, на раците од назад кон напред и со благо подкликување и исправање на нозите и одскок напред. Скок височина. Скок од височина е атлетска дисциплина, каде што натурувачите треба со одреден залет да постигнат максимален скок височина. Секој скок во атлетските дисциплини има своја специфична техника на изведување. Постојат повеќе техники на изведување, кои ги знаеме и кои ги користиме во школските, значи, сали и терен. Техники на изведување. Скок височина може да се изведува на повеќе техники. Ножички, или школска техника, обче корно или стрело, подлог ја обработиме. И фосбери, последната техника со која е спостигнува од најголемите височини во атлетските скокови. Фази. За изведување начин, на залет, за нова техника ни се потребни 4 фази. И тоа залет, одскок, лет на тело и доскок. Изведување на обче корно или стрело техника. Неколку чекори залет се сосема доволни за изведба на оваа техника за скок во височина. Залетот се одредува според одразната нога, се изведува со постепено, прогресивно забразување со цел да се изврши добро поврзување со фазата на одскок. Одразот е експлозивен и е подмогнат со силен замов на замамната нога и раците. Карлиците и раменјаците движат нанапред. Во фаза на лет, во моментот кога замамната нога со стапалото веќе ќе ја достигне височината на пречката, одразната нога се привлекува кон телото и се сгрчува. Со сгрчувањето и отварањето на одразната нога се возможува изватување на телото над пречката. Овде имаме килограм од скок во височина обчекорна техника или стрела. Во момент главата и едната рака веќе се минати преко пречката, потоа следи фаза на доскок. При доскок првиот контакт со душокот и со една рака е со едната рака и со рамото. Постепено се усвршува техниката и откако ќе се усврши техниката на скокот, може да се скока за резултат. Натпреварувачот за секој височин има право на 3 обиди. Доколку и трите обиди се неуспешни, понатаму нема право да се натпреварува.